Првите мугри им почнува денот на трите братчиња од велешкото село Сълп. Недоспани и сонливи стануваат оти ги чека долг пат, а имаат само 8, 10 и 11 години. Спасе, Александар и Никола се единствените деца во селото и најмладите жители таму. Секој ден патуваат и по повеќе од 30 километри за да дојдат на училиште во основното Васил Главинов во Велес. Тоа е нивно животно патешествие. Прво минат тешко прооден земјен пат, пешачите по 40 минути за да стигнат до железничката станица Райко Жензифов. Газат во кал и снег ги врне и дошк, но благодарение на двете магарици, што од неодамна ги купил татко им, имаат помалку маки. Наместо со такси или школски автобус, овие две магарици се превозно средство на Никола, Спасе и Александар. Со нив, тие секојдневно го поминуваат земјениот пат до железничката станица. Но железничката станица не ги спасува од маките Спасе, Александар и Никола. Возот честопати касни, па ги пропуштаат првите часови од наставата. А кога се враќаат дома, заспиваат, па возот наместо до Райко ги носи дури во Скопје. Така родителите мака мачат да ги најдат, ама стравуваат и за нивните животи, посебно кога одат пешни с планината и лесно можат да бидат плен на волците. Првиот пат се случи отиде до Градско, вториот пат отиде до Зеленикова. Зошто? Па се успало детето во возот и кога се разбудило, се симина, среќа колеги тука што ме познават, патуваат и они на работа, кога го вишле, наврата на возот, као да живете јаце, ами дома ми, сега сме Зеленикова, што правиме сега? Почнал да плаче, ајде тука им колега го симнал, па навам некој мотор обезбедиле, па моторот го донесе до Райко, го врати назад. Трите храбри и челични момчиња, како што ги нарекуваат железничарите, како да се навикнале да бидат посебни и единствени по својот животен пат. Ги познаваат сите, но ретко кој им помага. Помош ветувал и општината, но досега ништо од неа. Никој не им ги плаќа ниту месечните возни билети. Ветуваше дека ќе најде некоја средина, да се приберат децата, да не патуваат. Викаше и обекеше дека превоз ќе имат редовно. Јако му кажав условите дека летно време може ли да превоз, али сега на ова време, врате, само тенк може да испадне. Е, до ден денеска, децата си патуваат пешки, трошоците, јас си им плаќам. А кај мене са три деца, три по 6-18 или до 800 денара. Овие деца треба да ги имаат истите услови за школување како оние кои живеат во градот, вели директорот на Васил Главинов, но не можеле да им обезбедат превоз, од Иреновски не припаѓале на училиштето. Покушаваме на повеќе начини да ни помогнеме на тие решиња и преку Фокус и преку други фондации да им обезбедиме и материјали за наставата, и јалишта, преку Црвен крст и се. Меѓутоа, во овој дел мислам дека е крајно време да се најде решение да се обезбедат минимални средства да на тие ученици им биде платен превоз. Случајот со трите деца од целото Сълп е добро познат на Општина Велес. Оттаму велат не бегале од одговорноста да им го платат превозот, законско право кое децата одамна го стекнале. Општината не бега од таа обврска, значи Општината би го платила превозот, железничкиот превоз на овие деца. Меѓутоа, дали со тоа ќе им го решиме проблемот на овие деца? Мислам дека треба проблемот да се решава поинаку, а не само со обезбедување на бесплатен превоз за децата. Патувањето од дома до училиште за Никола трае 6, за Спасе 4, а за Александар 3 години. Ним до денеска ниту Обштината, ниту Министерството за образование не им платило по еден возен билет. Од Министерството за образование одговорноста е префрлија на Обштина Велес. Оттаму велат дека Обштината била подготвена да го плаќа превозот за децата или може би да ги смести во градот. Институциите не кажуваат кога ќе почнат да го плаќаат превозот. За сега никој од надлежните не размислува нив да ги смести во Велес, а тешкото патешествие низ кое поминуваат децата се одразува на нивниот успех. Губат часови, оти возот не ги чека, па така пропуштаат добар дел од наставниот материјал. И особено оние предмети кои што се застапени еден час во неделата, тоа испушта доста од материјалот, така да тешко може да надокнади
и му се одразува доста и на успехот. Гледам во првото тромесечие, се надевам дека понатаму ќе го совлада материјалот и ќе имаат во обзир и колегите за тешкото патешествие што тој го преживува. Во Васил Главинов учи Ирена Китановска. Таа живее на 2 километри од училиштето и нема проблем со превозот. Ирена и уште 135 ученици имаат организиран бесплатен школски превоз. Премногу сме задоволни затоа што од предврта не ги зимаат, до школото до предврта и назад исто. Исто во вечерните часови, значи не ги мислиме дали врне, дува, значи безбедни се по патот, така да сме сигурни со превозот. Вака безгрижни и безбедни до училиште или до дома, сака многу скоро своите деца да ги види и таткото Ванчо Попов. Се надава дека своето четврто дете, петгодишниот Филип, од следната учебна година нема да ги сподели маките на своите тројца постари браќа.